Значи, следниве 20 до 30 години вие, како човек што се занимава со политика, морате да имате визија каде сакате да се движи вашата држава. Остатокот е политиканство. За дневни потреби. Вадење бабароги кои што плашат народ. Измислување на приказни кои што не постојат во реалност. Со цел да се добие дневно политички поен. Во ред. Можеби некоја политичка структура ќе добие, кога е ова прашање, определен политички поен дневно. Меѓутоа, раните кои што ги отвара за да ги ќари тие ситни политички, односно политикански проблеми, се оние кои што ќе остават последица во следните 20-тина, 30 години кои што ги споменав. Затоа е крајно неодговорно на вака сензитивни теми на македонската јавност да ѝ сервираме лаги како вистина. Затоа што никој, никаде не предвидува дека во Берово, во Виница, во Делчево, етнички хомогени структури со македонци, со македонски народ, ќе биде потребно било кој, на било кое ниво, да употребува јазик кој што не е негов мајчин јазик, а е службен, односно македонскиот.